Благодарам. Со овој амандман во член 49 се додава нов став 1 кој гласи: Во членот 71 ставот 2 се менува и гласи: Стручната оцена, ревизијата на рударските проекти ја врши комисија за ревизија која ја формира концедентот. Членовите на комисијата со нивната стручност се објавуваат на веб страната на Министерството за економија. Во ставот 1, кој станува став 2, зборовите членот 71 се бришат. Овој амандман го предлагаме со цел стручната оцена, ревизијата на рударските проекти да ја врши комисија за ревизија која формира концедентот без исклучок. Во насока на транспарентноста, потребно е да се објават членовите на комисијата заедно со нивните биографии. Благодарам. Благодарам, колешка. Го молам.